Топлото време е совршено за детоксикација на организмот. Освежете се на високиве температури со сокот цвекло и целер. Ова е најлесниот начин да се исчисти вашето тело и тоа за само 42 часа. За подготовка на овој сок потребно ви е 50 грама цвекло, 20 грама целер, 20 грама моркови, 30 грама кумпири, една ротквица, 200 мл вода. Подготовката е едноставна. Ставете ги сите состојки во блендер и миксирајте се додека не добиете сок со текстура каква што вие сакате. Сокот се пие 2 пати на ден. За поголем ефект, додека се детоксицирате, не консумирајте алкохол, цигари, рафинирани шеќери и заситени масти. Доилките, деца, луѓе кои страдаат од хронични дегенерични заболувања, рак или туберкулоза, не би требало да прават детоксикација.